Штипјани против најавата за отвореното прашање за можната промена на државниот грб. Револтирано и остро реагираат на ваквото отворено прашање, кое беше дискусија во изминатиот период. Велат, тоа е она по кое сме препознатливи, тоа е нашиот идентитет со кој ние се гордееме како Македонци. Очекуваат во иднина повеќе да нема вакви предлози. Не, не треба да се промене грбо, бидејќи ги отсликува сите македонски работи. Друго, јас не гледам зашо на некој да му исполнуваме желба. Тоа е желба на некоја друга помала заедница што сака да направи раздор низ Македонија. Смениме името. Смениме 300 чуда и па не е погодено и нема да погодиме. Не треба никој случај тоа не треба. Тоа не го означува нашата национална, нели, македонско грбо, како се, уште тоа ако ни одземат, не бе, не бе, не бе, не доваѓа уопште. Под никаков услов. Вај случај тоа ќе донесе ли многу голем конфликт? Ќе донесе, ако не го сменат името и знамето, ќе донесат многу придонос во Македонија. Не. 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 Нема потреба да се мења. Грбот си е, по мое мислење, океј си. Секоја држава има свое име, знаме, грб и обележје по кое луѓето се препознатливи. Па кога станува збор за тоа дека во соседните држави нема вакви прашања, граѓаните согласни дека и овде не треба да има вакви прашања. Не може да се промене таму кај законите се почитуваат и се има големи казни, не смеат да мрднат. А тука, кој што сака се ќе каже, и јас слободно може да се изразам и ништо да не одговарам. Грбот на Република Македонија е усвоен на 16 ноември 2009 година со донесување на Законот за грб и знаме на Република Македонија. Всушност, тогаш се отстрани црвената петокрака ѕвезда на грбот на Народна Република Македонија од 1946 година. Актуелниот државен грб претставува поле опкружено со житни класие кои се поврзуваат на врвот, испреплетено со плодови од афион и тутунови лисја, што се поврзани на дното со лента прошарена со народни мотиви. Среде во полето се оцртува планини во чие подножје тече река, а зад планината изгрева сонце.